1250 денари, значи, намалување на 40 проценти, и тоа истовремено е намалување на партиципацијата за корисничките од 250 на 150 македонски денари. Вториот тест чија цена се намалува е ХПВ генотипизацијата, чија цена се намалува од 5500 денари на 3310 денари, исто околу 40-ина проценти, а партиципацијата се намалува од 550 денари на 350 денари. Намалувањата на цените се направени врз основа на промена на трошоците за овие тестови. Им се заблагодаруваме на здравствените установи што помогна да се ревидираат овие цени. Немал ПАП во последните три години треба да биде упатен. Целта е негде околу 140.000 ПАП теста спрема податоците што ги имаме, а во моментот се прават од сите програми заедно околу 70.000 теста.